225 нови рекордни случаи на заразени од COVID-19. Денешниот биланс на заразени е највисок во изминатите 3 месеци. Највисока бројка на заразени имаше на 18 јули, 241 заразен од коронавирус. Од вкупно 1694 тестирања, најголем бројот заразените се во Скопје 96, Кочани 17, Тетово 15, Струмица 11, Берово 10, Куманово, Прилеп, Битола по 8. Во болнички услови починати се 6 пациенти. Микробиологот Пановски вели дека овие бројки се очекувани пред се поради движењето и собирањето на луѓето и непочитувањето на мерките. Како добар пример, Пановски ги наведе градинките, маркетите, авионите, каде се покажа дека почитувањето на мерките не носи ново меѓусебно заразување. Прерано почна, што е индикација дека ако уште повеќе ќе залади, ако вака се продолжи однесувањето и непочитување на мерки на дел од граѓаните, дека ќе имаме и над 500 случаи. Еднаш, може би прв пат, да се соберат сите лидери на партии заедно пред камерите со докторите кои имаат углед од нивните членови или нивни симпатизери, они што ќе ги поканат, и сите заедно да се обратат до јавноста и да кажат дека мерките се добри. Граѓаните мора да разберат дека доколку не ги почитуваат мерките, ќе се распаѓа економијата, а загубата ќе биде огромна. Моја пресметка е од овие 40% што ги направиле приватните лаборатории, заработувачката само, значи не 20 долара колку што кошта, туку нешто над тоа, заработиле толку пари колку еден институт како што е мојот на медицински факултет со 42 работени, чиј буџет е околу 2 милиона евра годишно. Значи, заработиле 2 милиона евра колку што ние добиваме од фондот и од Министерството за образование за целокупната наставна и здравствена дејност. Значи, толку само приватните добили. Од тука може да израчунате колку потрошил фондот за останатите. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во земјата од почетокот на епидемијата е 18.363. Оздравени се 15.164, починати 749. Во моментот активни се 2450 случаи.